Како се чувствувате кога вашиот лидер, бивши, вели дека бугарскиот окупатор... Сегашен лидер. Поранешен премиер. Не, јас колку што знам Зоран Заев... Аз извинам да Зоран Заев зборувате, аз извинам. Да, не е лидер, освен ако не тврдите поинако. Не, не, се извинувам, мала грешка, повелете. Бугарскиот окупатор го нарече администратор. Добре. Како се чувствувате кој кој чуете тоа? Вашиот таткото на вашата мајка, односно вашиот дедо, е носител на партизанска споменица. Така. Таа изјава беше, јас сум сигурна дека беше, но се разбира, и во тој момент непотребна, или, еве, не сакам да кажам извадена од контекст, меѓутоа, она со што јас се согласувам дека историјата е таа што не можеме да ја промениме. Јас точно знам мојот дедо за што се борел, за каква држава се борел, за кои идеали се борел и точно знам на која страна бил, а на која страна во тоа време, во Втора светска војна, била Бугарија. Така да тоа, ни тој на изјава не може да го промени. Тогаш бугарскиот окупатор е окупатор или е администратор? Тогаш ни тој на изјава на никој не може да го промени историјата, ни да го промени минатото. Да чуеме тогаш што е историјата, што точно кажува. Историјата од Втора светска војна. Што кога кажува, се борел, дали бугарскиот окупатор кога е администратор се или не? Мојот дедо, ако некој сака, против... може да го гледа филмот «Македонскиот дел од пеколот», кој што е снимен во неговото родно село Лавци, која што е раскажува историјата за како Тошо Даскалот е погубен од бугарскиот фашистички окупатор во тоа време, во за време на Втора светска војна.